Вести на КТВ, добро вечер, почитувани гледачи. Честата промена на времето деновиве предизвика с големен број на колапси. За разлика пак од минатата година, 2016-та покажува дека стомачниот вирус го има во континуитет, забележува итната медицинска служба при Здравствен дом Кавадарци. Температурните разлики во временската состојба деновиве постојано се менуваат, на наглите промени се жалат граѓаните. Ако летото и високите температури беа причина за колабирање, сега и септември покажува дека колапси се уште има. Граѓаните се жалат, многу од нив итно бараат помош, но најчесто се интервенира кај хронично болните и пациенти над 50 годишна возраст, информира доктор Антоан Паракеов, началник на итната медицинска служба при Здравствен дом Кавадарци. По однос на временската состојба, која што е многу променлива последните денови, значи според тие временски параметри, исто така имаме реперкусии на здравието. Најчести ни се колапсите, значи имаме нагли падови на крвниот притисок, а исто така во вечерните часови, кога ќе заладе времето, имаме присуство на почести хипертензивни кризи, тоа се кризи врз здравствената состојба на пациентот предизвикана од покачување на крвниот притисок. Значи во однос на временската ситуација ги имаме тие најчести нели здравствени состојби. На временските разлики најосетливи во однос на промената на крвниот притисок се полуздравните лица, хронични болните. А во однос на инфективни агенци, стомачни вируси, респираторни вируси кои што се присутни во овој временски период се децата. Со стартот на септември преработи и стомачниот вирус, поради таа причина отсутство има и од училиште, а дека бројот на заболени е во пораст потврдува и Паракеов, кој потенцира дека сега се менува и сезоната на проливи и повраќање. Стомачниот вирус, за разлика од предходните неколку години, сега го имаме во текот на цела календарска година, меѓутоа во летниот период е драстично засилен. Значи, присутен е во воздухот, во храната, во водата, затоа внимателност, хигиена на раце, хигиена на храна, значи да се посветува повеќе внимание на личната хигиена. Во итната медицинска служба работа има секогаш, периодот се зголемени како повиците на 194, така и интервенциите, но службата секогаш успева да одговори на потребите и професионално да ја заврши својата работа, додава началникот. Значи, ние сме присутни на терен, на повици, значи имаме зголемен број на повици во овој период, поради овие предходно кажани здравствени ситуации. Исто така и дежурната амбуланска служба ни е пооптеретена во овој период и најчесто изгрижуваме овие пациенти со оваа предходно кажана симптоматологија. За сите граѓани и понатаму важат препораките кои особено беа актуелни во екот на летото, да се внимава на исхраната пред да се конзумира, добро да се измие овошјето и зеленчукот, а хронично болните редовно да ја примаат препишаната терапија. Со оглед пак на најавата на синоптичарите, која вели дека променливо време и температурни разлики не очекуваат до крајот на септември и тоа како задолжително треба да ги почитуваме препораките на лекарите. Управата за хидрометеоролошки работи најавува за викендот влажен бран со обилни врнежи од дожд и грмежи, кои ќе ги има и во понеделник, кога температурата ќе опадне за 10 степени. Во сабота попладне и во недела ќе биде нестабилно со локален развој на конвективна облачност проследена со пороен дожд и грмежи. Повеќе услови за нестабилност ќе има во западните и југоисточните делови од земјава. Позначителна промена на времето ќе има во понеделник, кога ќе преовладува облачно и свежо време со врнежи од дожд кои локално ќе бидат пообилни. Температурата значително ќе опадне, а наместа ќе биде и за 10 степени пониска во однос на претходните денови. Од управата за хидрометеорологи
метеоролошки работи апелираат во случај на појава на електрични празнења на поголема внимателност, да не се престојува на отворен простор и под осамени дравија. Исто така, општините треба да превземат и соодветни активности за заштита од поплави поради обилните врнежи кои се прогнозирани. И годинава во Неготино ќе се одржи традиционалната стопанска манифестација Неготински панагјур, најголема од ваков вид во земјава. Градоначалникот Ванчо Апостолов вели подготовките се во тек и очекува голем број гости за време на панагјурот. Значи, традиционално како и секоја година, оваа година се одржува на празникот Мала Богородица, традиционалниот Неготински панагјур, кој знаеме дека е најголем во целата наша Република Македонија. И подготовките се од подомна започнати. Интересот кај излагачите, односно сите трговци кои традиционално секоја година ги излагаат своите производи, и ова година е многу голем. И овие денови тие ги закупуваат тезгите, и така може спремни да почнат од 21 септември, па тоа е среда, четврток и петок до 23 септември. И е еден апел до сите граѓани на Готино, на Тиквешијата и до сите граѓани на Република Македонија кои традиционално го посетуваат Неготинскиот панаѓур, да и оваа година дојдат го посетат град Неготино. Козјо сирење на градскиот зелен пазар во Кавадарци по нарачка. Статистиката во Македонија вели се зголемува бројот на одгледувачи на кози, но и побарувачката на преработките од млеко. Одгледувачите на кози постепено ги зголемуваат стадата. Побарувачката на козјо месо и преработките од млекото на домашните пазари е се поголема, иако трговците велат се уште сме далеко од потрошувачката низ европските држави. Козјо сирење вчера забележавме на градскиот зелен пазар во Кавадарци, во доста мали количини за разлика од кравиот и овчо, но изложената количина веќе пазарена. Во минатото се знаеше што е најквалитетно за јадење. Далеку поголемо беше и производството и продажбата на козјото сирење и млеко. Денеска работиме по нарачка, бидејќи малку од граѓаните на семејната трпеза го ставаат и овој производ, вели нашиот соговорник. Станува збор за производител кој надежно вели дека и не е се така црно. Има граѓани, вели тој, кои од пазар во пазар се почесто се интересираат за козјо сирење, купуваат мали количини, па се враќаат следниот пазар со пријател. Цената е малку повисока или речи се иста со овчето и кравјо сирење, но сепак пресуден е квалитетот. Дали граѓаните го одбегнуваат заради мирисот или парите, останува прашање на време. Инаку статистички денеска во Македонија има 75.000 кози, што е за 18% повеќе од претходните години. Во македонските стада најзастапена е домашната раса балканска, а козите најмногу ги одгледуваат индивидуалните земјоделци. Бројот на фармите се зголемува како резултат на побарувачката на пазарот за козјо млеко и неговата профитабилност. Согласно годишниот план за инфраструктурно уредување во општина Росоман, селата Манастирец, Трстеник и Паликура ќе се уредуваат во централните подрачја. Во континуитет ќе се работи и на асфалтирање на улици, а старите светилки ќе бидат целосно сменети со нови енергетски штедливи. Тековно се реализираат активностите предвидени со годишниот план за инфраструктурно уредување во општина Росоман. Согласно истиот, заврши тендерот за уредување на централните делови во селата Манастирец, Трстеник и Паликура. Работите ќе ги изведува Павер Трејта, паралелно ќе се доасфалтираат планираните улици и целосно ќе бидат заменети старите со нови енергетски штедливи светилки, информира градоначалникот Стојан Чалазов. Очекувам некаде до почетокот на декември, зависно и од приликите, нормално, до почетокот на декември да се завршат и овие три крупни проекти. Во нив се предвидени покрив уредувањето на централните подрачја и изработка на повеќе улици. Улици имаме уште две во Трстеник, имаме во Паликура улица за изработка и улица во Росоман. Така да мислам дека ова година
навистина успешно ќе сработиме повеќе на некој начин проекти. Тука мора да кажам дека во тек ни е и тендерот за набавка на електроматериали, кој што предвидува набавка и на нови штедливи светилки, кои што рачунаме дека со заштедите на самите, значи ќе можеме да модернизираме и во овој дел на инфраструктурата. Имаме вложено доста ова година, значи над 40 штедливи комплетно сменети ламби, кои што на Росоман му дават еден подруг сјај, но ако не успееве, значи за вашата телевизија и за гледачите, да кажам дека се работи и физибилити студијата, кој што очекувам негде во, до крајот на септември да биде готова, а тоа ќе ни биде одскочна даска за наредните активности, односно за средствата кои што треба да се најдат и да се вложат во делот на уредување комплетно на уличното осветлување на територијата на Община Росоман. Полетната пауза овој месец ке следува и седница на Совет, најавува градоначалникот Лазов. Според него, покрај кварталниот извештај, дел од дневниот ред ке бидат повторно точки од инфраструктурата. Ке има предлози за урбанизација на земишта за кои постои интерес да прераснат во еколошко-индустријски капацитети. Информација од спортот. Британците ја размонтираа македонската желба или попрецизно фантазија за пласман на следното европско првенство. Кошаркарскиот резил на крај во вид на негатива од 27 поени. Кога желбите не се идентични со можностите, тогаш ваквата актуелна кошаркарска репрезентација на Македонија не заслужува да биде учесник на следното европско првенство. Велика Британија дојде и победи со убедливи 62-89. Избраниците на Раца беа понижени до максимум во Кавадарци. Не сгазија и ни врзаа спортски шамари кои ќе болат до следните квалификации во 2021-та. Ниту полните трибини, ниту значењето на евентуалната победа не им помогна на репрезентативните кошаркари да им се реваншираат на британците и да ги задржат шансите за пласман на уште едно континентално првенство. Со три порази сметајќи ги последниве во Велика Британија на домашен терен, нашите ги загубија сите шанси за пласман на Евробаскет од 2017. Македонија ќе и гостува на Унгарија во сабота, но над преварот резултатски нема да има никакво значење, соглед на тоа дека сите шанси се сведени на нула. За време на надпреварот, комуникацијата на релација бекови центри функционираше безпрекорно, барем во воведните неколку минути. Тоа што евентуално не може Магдески Костовски да го реализираат од далечина, Николовски без проблеми го завршуваше. Малку време им беше потребно на кошаркарите од Британија да го возвратат ударот. Две серии од 0-5 беа и повеќе од доволни за водство од 14-21 на крајот на првиот период. Ништо по-различно не беше ниту во вториот. Се заинати противникот, па во 16-тата минута веќе негативата за македонската репрезентација беше двоцифрена, 24-34. На полувреме репрезентациите се разделија со огромна предност за Британија, 30-44. Во второто полувреме избраниците на Раца прикажаа далеку подобра игра. Во критичниот период, кога вообичаено паѓаше нашата концентрација, сега црвено-жолтите успеа да одиграат на ниво и да ја намалат негативата на само минус 6, 51-57. Николовски повторно беше расположен за игра и без мака реализираше зад линијата за 3 поени, исто како и капитенот Стојановски, а и Јаце Костовски. Неколку одлуки на судиите придонесоа за мал пад на концентрацијата, па во последните 10 минути негативата повторно се искачи на 14 поени, 53-67. Во ведните 3 минути од последниот период минаа во штама од страна на македонските репрезентативци, а тоа го искористи противникот, ја зголеми разликата на повеќе од 20 поени, кои до крај останаа невозможни за анулирање. Кире Николовски со 17 поени, односно Војдан Стојановски со 15, беа лидери во македонскиот состав. Кај Британија тоа беше одличниот Кларк со 21 поен. Еве што понад преварот ни изјави Кирил Николовски.
Па овак, шо да кажам, значи, кога ќе примиш дома 90 поена, тоа е значи многу. Уште првата утакмица кога се почна, на секој утакмица значи ние примаме многу поени, а во напад значи немаме никаква идеја. Слабо успеавме тоа да се поправи. Тоа е, значи имавме голема желба, али треба и нешто поише. Веровав значи дека ќе избориме пласман, али ето имавме значи ние сите желба. Дамјан ни се повреди, значи кој еден клучен играч на оваа екипа. Тоа е, немам што да кажам. Добро, значи одјак има доста играчи кои се под 27-28 години, значи мислам значи дека можеме значи да избориме пласман на тоа европско првенство. За крај на вестите, временска прогноза. Времето утре претежно сончево со слаб до умерен јужен ветер, уви индексот ќе биде 6, а температурата до 31 степен. За време на викендот во попладневните часови ќе има услови за локален дожд. Гледавте вести, имајте пријатна вечер.